Деновиве треба да биде позната коригираната производна цена на оризовата арпа. Во спротивно, оризопроизводителите од Кочанско излегуваат на протест. Претходната недела, по остварената средба со Министерството за земјоделство, оризарите очекуваат новата производна цена да биде 27 денари за килограм, бидејќи сегашната од 23 денари е премногу ниска. Ова што се случува со откупот е катастрофа. Во амбарите ни стое комплетно реколта од 25-та ни стое скоро целата, дали 5% е земано, откупувачите не откупуваат и така сме доведени во многу, многу тешка ситуација. Ние како национална мрежа инсистиравме и во Министерство за земјоделие, и кај владата, да производната цена си биде онаа цена која е реална, не може да ја симнуваат. Ние баравме откупна цена на оризовата арпа, 40 денари да си биде, за да може и ние земјоделците да кажеме дека работиме со некоја си минимална добивка и тогаш. Меѓутоа, се изборивме за некоја цена од 27 производна во 25-та, 24-та година кога беше, меѓутоа, за жал, оваа година Институтот и Факултетот за земјоделие ја симнаа цената на 23 денара. Несфатливо. Кочанските оризопроизводители велат дека без редовен и организиран откуп, оризот и понатаму ќе остане непродаден. Со редовен откуп да започнат откупувачите, бидејќи и да имаме цена, доколку откупувачите не ни го земат родот, ние повторно ќе ни стое во амбарите. Сега, за сега имаме информација дека околу 5% е откупено. Тоа што го имат откупено е по основ на она што они имат дадено кај некои оризопроизводители нивни репроматеријали и си само ги наплаќаат сега нивните репроматеријали, а откуп воопшто не се ни врши. Максимов вели дека на терен веќе се преземаат одредени мерки, а ќе следуваат и санкции против откупувачите доколку се утврдат неправилности. Според проценките од ланската реколта, произведени се од 20 до 24 илјади тони оризова арпа.